Бебето од Дојран, кое е родено со мала глава, нема вирус Зика. На барање на лекарите и стручните лица од Институтот за јавно здравје од Скопје, се правеше анализа на крвта на бебето во референтна лабораторија во Германија, од каде се отфрли сомнежот за присуство на овој смртоносен вирус. Оваа вест синоќа ја објави и градоначалникот на Дојран Борче Стамов. Тој на својот Facebook профил ја постираше оваа вест, информирајќи ја на тој начин јавноста дека опасниот вирус не е присутен во Македонија. Стамов напиша дека контактирал со родителите на тримесечното бебе и тие му соопштиле дека пристигнатите резултати се негативни на Зика вирус и уште дека бебето нема ниту микроцефалија. Детето пред еден месец било примено на детска клиника во Скопје, а по направените испитувања е констатирано дека бебето е родено со мала глава и нема ниту еден од вирусите кои би можеле да го нападнат плодот во првите три месеци од бременоста, кога настануваат такви аномалии. Тогаш директорката на детска клиника Аспазија Софијанова рече дека се прават испитувања уште за вирусите Зика и Денга, но набрзо присуство на Денга вирусот беше отфрлено. Во Македонија сѐ уште не е утврдено присуство на тигрестите комарци кои го пренесуваат Зика вирусот, но сепак здравствените власти најавуваат дополнителни истражувања, со оглед дека овие комарци ги има во соседството.